Со асфалтирањето на преостанатите 800 метри од патот од крстосницата на патот Гевгелија Смрдлива вода до Ума, по повеќе од една деценија целосно се заокружува оваа сообраќајница, со што се отвара можноста за развој на руралниот туризам во овој крај. Изградбата на последната делница од патот за Ума чини 6 милиони 700 илјади денари, од кои 1,5 милион денари се средства од буџетот на општина Гевгелија, а преостанатите се обезбедени од Бирото за регионален рамномерен развој преку проектната програма на Југоисточниот плански регион. Со целосна изградба на патот се подобрува сообраќајните врски со оваа населба која има значајни потенцијали за развој на руралниот туризам. Ова е дел од моето ветување пред локалните избори, додека ќе дадам посебен фокус за доизградба на патот и решавање на долгогодишниот проблем во одвивањето на сообраќајната комуникација на жителите и туристите кои сѐ почесто ја посетуваат Ума, објави првиот човек на општина Гевгелија, Андон Сарамандов.